Јас сум Жаре и сум различен од сите други шизици што скокаат по тебе. На телевизија. Овој бенд е со луѓето од Пепер ми во него, па затоа ова е најдобрата емисија. Најдобра е, да. Еднаш неделно на Алфа и ќе нема проблем. Ова е еден на еден на крај на вашиот ден. На, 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 на. Гледате Еден на еден. Денеска, новогодишна епизода, овозможена од Good Nature Нане, вашиот домакин, Жарко Димитриовски. Здраво, јас сум Марко и Шарко и Леси и сите заедно. Ова е емисијата Еден на еден. Вие гледате дома, сигурно сами, и кафето не го пиете затоа што не е здраво за вашиот уво. Денеска гости ќе бидат сите до еден. Уживајте, среќна Нова година! Супер, добре. Ту, прзински, ајде, ти остам овој и бегам. Каде, каде бегаш? Треба да Како бе, каде? Ти шо мислиш, Дедо Мраз ги носи поклониве по станови? Ти се молам, ајде. Добро, бе. Ме чека работа. Добро, бе, па пак дај испратете, бе, шо да му бре. Еј, луда работа. Добро, шо да му кажеме? Тоа е тоа. Дојдовме, луѓе, до крајот на уште една година. А беше убава, стварно беше убава година. Многу работи се случија, многу важни работи се случија. Есмано и Лозано отидоа на Евровизија. Супер беше. Да. Бранко си отиде од СДСМ, си отиде. Ах, Бранко. Ќе фалиш, ќе фалиш. Ќе фалиш, Бранко! Б, Бранко. Ламбе, Ламбе победи на Макс. Убава година за Ламбе. Да. Малечката невеста наполни 56 години. Многу брзо порасна тоа девојче. Едни од најголемите легенди во Македонија, бардови на македонскиот мизансцен, направија неверојатни концерти оваа година. Едниот е најголемиот македонски шоумен, прослави 50 години постоење. А овој другиот, тој вториот е првиот Дарко Лешовски и најголемиот поет меѓу музичарите. Е, беше многу. Збориш за Џамбазов и Вртев, така? Не бе, какви, за Роберт и Панки, Кукулеле. Најголемиот шоумен и најголемиот поет. Се молам. А, да, бе. Ти бе, не можеш малце поубаво да пееш некако? Може бе, може, како не? I see trees of green, red roses too. I see them bloom Само продолжи. for me and you. Да, значи продолжуваме со убавите работи. Почнавме многу работи да ги гледаме поинаку. Почнавме воздухот да го гледаме поинаку, така сив и убав. Почнавме да гледаме и само кеша, мислевме се сме видели. Се случија и други убави работи, ама сепак крај на годината не е крај на годината ако не ги прогласиме и најдобрите на годината. А вака се стишуваш, демек? Како го правиш тоа? За најдобрите збори. Сега со подлабок глас морам да влезам. Така. Најдобрите ги прогласи нашата. Убава година имавме. Убава, нели, ти се допадна, да? Убава година, да. Знаеш кој ги прогласија најдобрите? Која академија? Знаеш? Ману. Ману? Што е? И Ману почна да се меша во ова, бе? Да. Вака сега. Јас и ти ќе ги кажеме добитниците, ова се луѓето и групите и институциите, организациите што одбележаа годината, транзициските херои. Одиме вака. Прва награда доделуваме за спин на годината. Спин на годината, маглата. Да, не е маглата тоа што мислат сите дека е така, тоа не е смог. Тук магла има, има смог, што е? Има смог. Што е уствари целата прича? Кој е спинот, кажи ни го? Така, мислам, знаеш кој е целиот концепт позади сето тоа? Спуштена е една завеса. Аха. Као театарска представа, као позади пајаче, тоа што е завеса. Има големо отварање. Скопје 2014. Значи, сето тоа е завесата, после Нова година ја дигаме и се гледа. Само знаеш што ме чуди? Што те чуди? Што ако не ти се свиѓа представата, бе? Види се, кога не можеш да си од, или можеш. Уствари не можеш. А, ништо. Да. Наградата следна. Најбранко на годината. Зоран Заев. Логично. Логично. Најпретседател на Македонија на годината. А, ова? Најпретседател на Македонија на годината, Па нема никој. Што сте ми оставиле вас? Ѓоко. Најдобар Следниот ќе го кандидира. Да, најдобар лик во Big Bang Theory. Маријан Ристовски, градоначалникот на Прилеп. Б. Big Bang. Убава серија, убава серија. Ова ќе ти се допадне. Наградата за најноне на годината. Оди кај македонскиот стандард. Еј, немој така да збориш, значи има негде 1% од луѓе во Македонија што сасвим солидно живеат. Добро, дека си, Да, дека си не е се така црно. Дека си ти еден од нив. Да. Ја снимаат емисија. Најлегален престој во Америка на македонски државјани. Перо Антич. Перо Антич средил работите. Жими се, знаеш колку братучеди има онака што останаа Така, таму. па затоа не ја добиваат наградата. Е, па да. Најопозиција на годината. Најопозиција на годината, што направивте со пликовата? Пак е празно. И ова ли? Ѓоко, и Фалат многу работи у држава, приметуваш? Да, ама знам што не фали. Најопштина центар на годината. Општина Пустец. Рима на годината. Рима на годината оди кај песничката „Фискална во рака, награди без мака“. Добра рима е тоа. Да, Ние правевме еднаш што добра акција, човече. Почнува да купуваат луѓе сметки. Така? Имаш пуштено? Имам. Има бе на плоштад, нели, Знам, да. без пари Пунктче, коверт. што е Да. тоа, шаторче. Ја идам да се загреам таму. Играш ти тоа фискалните? Ги собираш? Ја купувам под рука фискални ми продаваат, поевтино. Парагончиња. Да. Чекај, чекај, сега кажеш купуваш Од препродавачи. фискални за да можеш да ги пратиш. Од препродавачи, братче. Мало продажно моментално е Као денар за кино фискална. карти овие што продаваат, препродаваат, Така како бе. што кино парчиња се иде и нема. Тоа е тоа, истото е. Наградата за најлатас на годината. Оди кај? Ивона Талевска. Очекувано. Заслужено. Заслужено. Заслужено, човече, работи Заслужено. на тоа. Најдобра посета во кино. Каква награда? Најдобра посета во кино. Најдобра посета во кино има Ивона Талевска. У, втора награда поред. Б! Го фати. Б! Браво! Браво! Најролка на годината. Па се знае дека Кога врне истура. Посумно ја добива Стив Џобс. Ти очекуваше. Или е, бе. Да, да, да. Сега не може, знае. И наградата за најдобра емисија. Ова е последната награда. Оди кај? Дека си тоа. Еден на еден! Одлично! Бебо, бебо! Ја добивме наградата, ќе ја додели продуцентот на Еден на еден. Ти благодарам, ти благодарам, ти благодарам. Охо! Работиме, работиме. Остваруваме, пајате. Остваруваме. О, чекај, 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 се измори. Се измори. Каква награда, вау. Ништо, да одиме со најтрачарската емисија, ако може, оваа класика. Баба Рада? Не, бе, па ти Баба Рада. Ова мега гига, најбајти, како се вика. Да, Баба Рада, остај тоа чајот хибискус што да. Абе, да. Да не звучам незахвално, ама им даваш на гостија чајчиња, не ми даваш на мене едно. Па добро, те ти, ајде. Ајде бе, емисија на година. Дека Баба Рада ја спомна. Нек ти јутро мирише на мене, фала. Ете така, и нек те на тебе увек подсеча. Подсеча. Еј, среќна оваа година. Како е жаре, Гига Мега, новогодишно издание. Дедо Мраз и санките се надвор не чекаат, ќе не носат не знам каде, најверојатно. Еј, чекај бе, после си ти. Значи, шо преш? Останете со Гига Мега денеска да видите што ви спремивме. Гига Мега дознава каде ќе одат познатите за Нова година. Всушност, не знаеме. Крај краева, прашајте ги сами, вас ви се познати. Скандал во Скопје. Општина Драчево љубоморна затоа што Општина Центар ќе прави прослава до прославата за Нова година. До нив ќе прават прослава на која ќе печат 300 говеда. Дали е ова провокација за субрата Рој или само му набиваат рогови на Жерновски? Гранде скандал. Вечер дознава, а Мега Гига препишува кој го намести изборот за најролка на годината. Се знае дека Кога врне истура. Посумно ја добива Стив Џобс. Иако починат веќе многу години, наградата ја доби Стив Џобс. Се поставува прашањето од каде му пари на Жаре за ваков телефон и зошто поштарот ја има оваа слика на Фейсбук. Добро дојдовте назад во Утринска лига, вашето чистилиште на душата. Имаме следен гледач, темата е Нова година. Ве молам, повелете и кажете што мислите. Ало, Жарко. Здраво. Добро утро до тебе, до цела емисија. Добро утро, темата е Нова година. Каде ќе славите, господине? Ќе славите ли воопшто? Да, у Пакистан ќемо. Зошто Пакистан, господине? Па како зашто Пакистан? Па Пакистан. Пакистан, шегаџија, во ред. Океј, одиме понатаму. Следен гледач, посериозно малку, ве молам. Јанко? Да. Јанко? Ало? Да. Си ослабел, Јанко? Кој Јанко го барате? Еј, у грешна емисија сум се јавил ја. Режија, ако може, само поубаво филтрирајте ги, нели, нашите гледачи. Утринска лига, вашето чистилиште на душата. Следен гледач. Ало. Ало, да. Ало. Да, да, повелете. Ало, во програма си, не да влезам сакам. Сте во програма, каде за Нова година, тоа е темата, Шпанија, Грција, можеби нешто екзотично, Свети Николе, Малта. Таму, во тоа. Каде? Во кое? Па во Малта. Зошто Малта? Па да, сине, во Малта, во големта снаата ќе бидат со синот. Сине, таа веќе 2 години е во големта. Со синот пробуваат да забремени, ама ете тоа, сине, не иде. Не, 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 ве молам пристојно, ако може апел до следните гледачи, малку попристојно, сепак ова е рано наутро, деца се подготвуваат за училиште, така да бидете малку попристојни. Следен гледач, каде за Нова година? Па, за Нова година на Ребека. Значи, ако може, уште повторно да ве предупредам, режија, ве молам, така, гледајте што пуштаме, сепак не гледаат деца, а вие деца кои што се јавивте сега, срамота, треба да се подготвувате за училиште, а не да се јавувате во вакви емисии сериозни. Следен гледач, ве молам. Ало. Да. Добро, добро утро и на вас. Добро утро. Е, вака. Ги слушав сите. Така. И тој у Палестина што ќе слави, и бабава што не може да затрудни, и Венцислав и Тале пред нив, и тој Ребека. Прво да ви кажам нешто. Ребека е еврејско име што означува добробит во војни премрежија. Добробит. Значи Израел први не призна и со Турција заедно, кој да не беше Иванов и оваа Роуд Шоа што ги правеа во Кембридж и Само момент, ве молам, да не одиме сега во политика, убава тема е Нова година, режија предлагам да направиме мала пауза, па се враќаме со Утринска лига, вашето чистилиште на душата. Да. Ти си моја чоколада, јас сам твоја чоколада. И да не си тако млада, ја бих те љубио. Ти си моја чоколада, јас сам твоја чоколада. И да не си тако млада, ја бих те љубио. Ја бих те љубио, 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 ја бих те љубио. Диририм пам пам, шубидубидубидам, шубидубидубидам, диририм пам пирим пам. Шубидубам пирим пам. Ти си моја чоколада, јас сам твоја чоколада. И да нема оно гада, ја бих те љубио. Ти си моја чоколада, јас сам твоја чоколада. И да нема оно гада, ја бих те љубио. Ја бих те љубио, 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 ја бих те љубио и на крају убио. Yeah. Сакам да пијам чај, а поготово кога чекам Нова година. А, за тоа пукале. Сакам да пијам чај, а посебно кога е Good Nature. Добро вечер, добро вечер на сите. Браво за бендот, браво за бендот, браво дечко, одлични бевте. Посебно овој што пееше, дечко, беше супер, да го пофалим и него. Вечерва ја водам. Водам 2 спрема 1. 2 спрема 1. Значи, јас сум еден, а овие се два. Значи, имаме 2 на 1. Ова се тука Жаре и Саше! Фала, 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 фала. Ги видовме сите заедно. Сите заедно нас тројцата ги видовме во бендот Боли и Госи. Боли и Госи, новиот бенд. Как се чувствувате во нашето студио, а? А, фала, фала. А, Жаре, а? А, Жаре, одлично. Ај, вие двајца. Одлично, одлично. Одлично. Добар избор на песна. Добар избор на песна. Ти се свиѓаше песната? Абе, како, значи, кога се договаравме, Ја бираш. И ми стига порака. Цаци сака да ја свирите, демек ја ќе лупам, да ја и така лупам на глупости, да ја свирите Чоколада. Кај ти текна бе, кај ја ископа бе? Коце вака прави, извичници и прашалници. Не, ја вака прави. Чоколада и му. Тоа што ти фали, стално ти се вртка у глава. Ја чоколада не смеам да јадам. И нон-стоп на чоколада, кога ми рече, што ќе, дај барем една песна, викам, дај барем за чоколада, да посветам песна за Нова година. Шо правиш бе, Сашко? Ништо бе, брат, шо да правам? Добар ли си? Си изнаигра тоа представата Вечна ја куќа. Секој ден, 20 дена. Вечна ја куќа. И да, бога ми, 13 имавме во декември, значи рачунај 13 по 5 сати, 6 таму, а 4 сати представата. И бога ми, имам добро работно време. Саше, си му ја гледал? Извини, не сум му ја гледал, него друго. Не морам ни да гледам сега, после понатаму кога ќе увежбам добро, него. Колку земаш од представа? Од една представа. И ова е многу јако прашање. Колку ни се фаќа од представа? Тоа у Македонија многу вообичаено прави. Како си, добар ли си? Извини, платата колку ти е? Да, колку земате бе плата? Да. Вие вака глумци. А, не, или глумц. Еј, ама вие утепани сте таму, бе. Ле, ле, ле. Тоа е третото. Да, да. Третото. Ви ги качеа ли платите? Не, не ви ги качеа, ама. Така не прават, така не третираат. Не, не, сега рекоа со новиот театар ќе ви ги качуеле. Да, па погоре ги зимаме платите. Да. Онака у стариот Не ги зимате доле, у приземје. Не, тоа на приземје, сега ни ги даваат горе, качени се на трети. Сега на трети им ги фрлат од трети, кој ќе ја фати и ќе преживее, негова е. Кој највише земе, тој ќе го најголема плата. Боси и Голи, добар бенд бе, шо се буниш па ти толку? Боси и Боли бе, топ е бе. Плюс нема, една проба немавме направено. Еве, не криеме тоа. Една проба немавме направено. Вика Бубо чоколада, ние викаме добра чоколада, Чоколада. си ја свириме чоколада. Джубокс, брат, джубокс. Која сакаш ти ја свирам. Слушај, не е само до нас, бе, и до Идоли е. Добро ја направиле и добро ја навежбале на времето. Многу добро ја направиле. Ге иде, Да. милина е за свирење. Ја едва и текстот го научив. Требаше бас да свириш. Па требаше да ти кажам, али мал број ми е басот. Да. Јас обично носам поголем број бас. 45-ка си. Да, 45-ка со два. Да, да. Ама ти може да го земеш и ќе го разгазиш малце. Па толку му требаше ова. Кај ќе идете за Нова година? Што ќе правите за Нова година? Слушај, јас секогаш вика, стално имам едно правило. За Нова година, боле по дома отколку по надвор. Значи, Така, така. Јас планирам домче со пријатели, така, секоја година. Ќе ти дојдат кај тебе, ќе ти дојдат. Ти си домаќинот. Па види, ако дојдат кај мене, треба јас да организирам, не ми е проблем организирањето, ме разбираш? Меѓутоа, оноа, сега, ај донеси плюс Кока-кола, ај стани донеси ова, стани, знаеш жените какви се. Да, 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 да. Мене не ми е тоа, мене ми е расчистувањето ме боли многу после. Е, па расчистување, затоа е боле на друго место да оди. Да, расчистувањето многу ме боли. Леле, кога ќе погледам тоа хаос, еј, чаши овдека па сортирај. Ама, така да. Саше, знаеш што е после најболе па кај тебе кога си дома? После сите додека си одат до дома, ти само се вртиш овака и си легнеш. Ама откако ќе расчистиш? Знаеш колку е? Откако ќе расчистиш? Откога, добро рече, а може да не расчистиш? Може и да не расчистиш. Да ти остане масата така за кога ќе станеш да доручкуеш. И тоа се прави да се боцнат и за Нови години, и за роденден, и за слави. Јас сите прослави најмногу ги сакам, затоа што после тоа останува нешто за доедување обавезно. Ако има руска салата, брате, три дена јадам. Благи работи имаш или ги тргаш вака? Пошто знам дека се пазиш. Не ги тргам, ја ми ги тргаат. Ти ги тргаат од тебе. Тргаат, да. Да. Ти како со жената ќе бидеш? Не знам бе, уште не сме одлучиле. Валја нема да не бидеш со жената. Не бе, со жената ќе бидам. Него не сме одлучиле уште што ќе правиме, нова година, Што ти се прави? Што ти се прави? Искрено. Не, почнав последно време, знаеш што ми се прави? Да отидам у некоја кафанетина. Така ти се прави? Да, менза некоја таква со Ова, знаеш, дотерани со Хотел Континентал. Дотерани со тулумба, со пирошка у 10:15 носење. И похвален кашкавал. Похвален кашкавал. Ама да не ги знаеш тие со тебе што се на маса. Да не знаме никој. Ја и супруга тука и сатенско она оро вртење, сатенско и тој што води орото те гледа попреку дека ти. Слушај, сето е тоа добро, знаеш што е проблемот? Ти може да не ги знаеш, они ќе те знаат, тие што се на маса. Е, тука ќе биде јако. А, глумец, ќе ти кажам ја еден виц, слушај. Ќе ти кажам ја еден виц, па ти ќе го протнеш него. И ово да го кажеш негде обавезно. Да, да. Си славил така некогаш големо? Со луѓе што нит ги знаеш ни ништо? Како не? Да. Не, ја нема луѓе што не ги знам, ја сите ги знам. Ги знаеш сите? Да. А сум славил, да, ја и сум свирел на такви, на време на големи простори. Е, тоа е бога ми тешко. Ле, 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 ле. Еден сака чочек, друг сака танго. Пушти ме оваа готова, е, вика, готова е. Што се прави у таква? Уште две песни ја фати, вика. Да, да, да. Што се прави на танго? Па види, у мое време беше подиректно, ја не сум многу стар, али, на пример, Чичко Мирко, на вас е татко му што ни има раскажувано. Вика, порано танго се играше, играш танго со неа и она на метар и пол, два од тебе. И фино, лепо пушташ нокт, и летно време она само на мајца, ноктот у грб и го забодеш и она сака рече и се повише на кај тебе иде. Ако се допрете и готова е. Та де толку требало. Толку требаше, ако го не идеш даље, нема потреба. Ба, толку. У странство Сашко си славел негде? У Рим, Париз, Марис, тие такви си имал таква прослава? Оваа година, чека да видам. А, тие аранжмани? Такво нешто, да. Бог да чува. Никогаш не си отишол? Бог да чува. Не, не, не сакаш никаде. Се се мислам дали сум бил за Нова година. Не сум. Не, а? Не сум бил у странство на Нова година. Гледа што е добра идеја. Што бе, ниеднаш не си бил у странство за Нова година? За Нова година не. Се тука си бил у Македонија, а? Тука бе, гледаш дома, као дома било најболе. Ќе видам кај сум бил се. Охрид, Скопје, Куманово, Битола. Пак Охрид. Па пак Куманово. Па пак Куманово, така, не сум бил. Пак Охрид. Па Охрид. Не сум бил, не сум бил. Васе отиде во Австралија, а? Васе отиде, он таму. Значи, Васе Нова година ќе слави во Австралија, да, Мелбурн. У кратки гачи, у мајца. У кратки гачи. Да, му вика, Васе се спакува ли? Што да пакува, вика? Два пара гачи, два пара мајци, нема, лето е таму. Е, ќе ми пушта слики. Се прошета, му реков да ми се јави под вода, само така се неа ме чуе. А тоа не му е лесно. Не му е лесно, тоа не му е проблем. Пошто пола од времето под вода е кој иде по тие таквите коралски некои гребени и слично. Види, пошто е гласна музикава, малце се осеќам како у диско да сме. Слушај, брат, како се викаше таа плавата? Како? Плавата како се викаше? Кој што правеше перица. И трет пат ти е глупо да го прашаш, пошто не си го радо, викаш: „Е, хај!“ Да, да, а нема везе. Абе, хе! И ова, абе, е, ај! Да, да. Перица, како правеше Јерковиќ? Како се вика? Како? Зоран. Моника. Мони се. А, гони се! А, беше и ти, беше и ти таму. Слушај го, знаеш што е и тие двајцата на мотор кога се возеле? А скот кога бил дупнат. Што вика? И овој му вика позади што седе, му вика на возачот: „Слушај, ќе одиме ли после, вика, оваму горе?“ Му вика: „А? Абе, многу брчи овоа ауспухот, сакам да ти кажам.“ Му вика: „Молим, абе, ауспухот многу брчи.“ Вика: „Шо велиш?“ „Ауспухот многу брчи на моторот.“ И овој му вика: „Абе, не те слушам ништо, ауспухот многу брчи.“ Да, така и ние се. Добар, добар. Ништо. Шо би им посакале вака на луѓево, еве, за Нова година, Бубо, шо би им кажал? Шо, среќната Нова година да ви биде среќна и весела и првата здравица нека биде оваа. Ајде во новата година, ај преживели. Ете, така, ти, мајсторе, шо би им кажал, камерите се твои, да им кажам? Слободно. Значи, да не ја јадат и пирошката и кашкавалот, нека останат едно, да се чуваат за месото после што доаѓа у... Колку доаѓа месото, Цаци? Негде кај 11 го носат. Да, на крај иде 11 месото. Да, Да не изгорат однапред. Е, одма ќе се подоиш, не можеш да вртиш оро после. Види, тактика е многу битна работа. Ристо Самарџиев Динамички така, план. Цело време трето место, никако прво. Ама се, ето, а, брат, тактика. Смислено. Да не изгори. Еве ви за Нова година едно поклонче од нас. Што е ова? Ова за расонуење. За 1 јануари. Ние продолжуваме со новогодишното издание. А, кај сте? Јас сум Дарко Лешевски, А сега ќе ви ја презентираат мојот брат Жарко Лешовски и Бетмен Велит, мојата песна. Песна. Како се вика песната? Песна. Како се викаше песната? Секој ден. Секој ден, е, секој ден, видиш. Јас сум Жарко Лешовски, брат на многу попознатиот Дарко Лешовски. Вистина е брат на многу попознатиот Дарко Лешовски. Ќе ви ја изведеме со Бетмен Велит трогателната песна на мојот брат, што туку напишана, се вика Секој ден. Немој, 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 Бетмен. Тешко е. Овој пат ќе пробаме да ви ја доловиме на вистина како што Дарко сака да ја доловиме. Тој имено ја куца на тастатура, така да ќе гледаме да е што повеќе како што Дарко сака. Ќе куцаме ако треба. Ако треба и ќе куцаме. Музика, ве молам. Секој ден е петок. Ентер. Ентер. Јас сум ваш масон. Ентер. Петок. Живо пиле нема. Ентер. В град секаде тапа. Ентер. Џонсон. Ентер. Прибидејќи цел град е кај мене дома. Јас правам жур. Ентер. Бум. Хева бујрум. Ентер. Забава. Забава луда до максимум. Ентер. Прекуден ео. Ентер. Цела ноќ ео. Ентер. Луѓе? Ентер. Џган. Ентер. Џез. Ентер. Џез. Ентер. Забава. Забава. Забава луда. Забава луда. До бесвест. Ентер. Ентер. Како што знаете, ние оваа сезона во Еден на еден потпишуваме некои чаши, па после ги даваме таму на Facebook, но не ги дадовме сите. Знаете дека не ја дадовме чашата потпишана од Дубиоза колектив, од Слаткари Тајзи и од Јелена Розга, а да ми помогне да ги дадеме чашите каде што заслужуваат да бидат дадени е Бетмен Велит. Како си? Многу ми е драго дека ќе поделиме некои чаши, само таа од Дубиоза колектив многу е потпишана. Многу е потпишана. Најмногу е потпишана. Така, така, така. Но што е тука е? Што е тука е? Дали си ти подготвен? Сум. Ги имаш вистинските прашања за нашите гледачи? Ги имам вистинските прашања, малку се комплицирани, тешки, захтеваат нужно внимание на гледачите. Во тој случај, значи, оставете ракиите на страна и слушајте што ќе ви кажам. Една минута внимание, внимателно. Една минута внимание. Одиме со првата чаша од Слаткар и Тајзи, која оди за тој што ќе погоди следно. 25 по 3 плус 14 делено на 6. Е. Е. Така, втората чаша е од Дубиоза колектив потпишана, а ќе оди кај тој што точно ќе погоди на Ако некој рече Македонија е мала, има уште колку дела за да биде цела? Така. И третата чаша потпишана од и прекрасната Јелена Розга. За ова ќе има тепачка, но затоа и прашањето е најтешко. Ќе оди за тој што ќе го погоди следно. Што ќе победи Драган Карамфиловски Бойс за да ѝ донесе бисер на својата сакана Валерија? Ете така, а овде јас ќе му донесам на Бетмен едни чајчиња за зимава. Мајсторе, Се најубаво, мислам дека го направивме вистинското. Се надевам ќе одат во прави раце на наградите. Да, не во лажни раце. Не во лажни раце, бидејќи би било многу глупо. Или во криви раце исто. Да отиде во некакви криви раце, да. Така е. Се надевам дека Жарко Лешовски не беше многу нападен. Тој прекрасен, прекрасен дечко, да пиеме кафе некој пат. Може, прекрасна коса, таа коса. Останете вие тука, да. Ова беше Бетмен Велиц. Следете го на Твитер и Фейсбук, бидејќи вреди. Не по улица само. Само не, пошто се плаши. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature, најдоброто од чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Победнички вкус, кој е многу важен за здрав раст и развој. Ново алпско млеко со витамини и минерали од Љубљанска млекара. Без разлика дали испраќате голем пакет или мало писменце по пошта, секогаш можете да сметате на нас. Со 24 часовна достава низ Македонија, кога нештата ви значат, а секундите се бројат. Постојат многу решенија, но едно е најдоброто. Глобко Логистик, ваша пошта. Его Сливи Витал, највитален јогурт за помош при слабеење, со додатокот од L-карнитин и коензим Q10, а со помош на телесни вежби, ви помага при топењето на маснотиите и намалувањето на телесната маса. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature, најдоброто од чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Моите следни гости се исто така познати ТВ лица кои знаат и да свират. Еден од нив знае и да пее, другиот грубо изборува, па уште да земе да пее. Ги знаете како Борја Јовановски и Стојан Трпчевски. Ова ли е тоа телевизија што го вика? А, си заборел? И доле телевизија. Здраво, Стојане, здраво, здраво. Еј, ќе ме има на телевизија, кај е камера? Добре. Се радуваш дека ти има на телевизија? Телевизија, еј. Добро чувството да си на телевизија? Јако, да. Јас сакам за некој ќе порасна, бе, ден на телевизија. Телевизија, да, ти има. Абе, не се жали, ајде, ти има на интернет телевизија, што сакаш? Сакам, ама и како е убаво, бе. А, вакво големо, големо? Да, да, убаво било, е. Столе, ти вака стално, а? Секој втори, трети ден. Столе? Крш. Абе, синче. Синче. Киркичката 5 години наполни, Јана, сега колку има Стефан? Стефан, 2 месеци. 2 месеци. Да. Значи ти за Нова година си знаеш кај ќе бидеш. Апсолутно дома. Топло. Да. Што сакаш софрата да содржи највеќе? Кисела зелка обавезно. Кисела зелка? Да, да, за со ракија. Добро. Тоа е така еден од омилените пијалоци, што мора да се конзумира во овие ладни денови. Шиичка, расолница, да. И после тоа, значи, свинско. Не си по кашкавали со меснати? Не, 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 сакам салат, салат сакам. Салат сакам да јадам. Ракиица. И месо после и винце, така. Да, да. Ти што сакаш ти? Све пиеш. Па, пијам, е, расол, ова, тие работи. За Нова година обично тоа. Кај ќе бидеш? Тука ќе бидеш? У Скопје? Или ќе шеташ? Не, у Скопје. Не одиш Брисел и Мисели? Не, не, едвај се вратив, by the way. Беше долго. Вчера едвај се вратив, да. Да, да, да. А колку пати си славил Брисел Нова година? Си се фатил за Нова година у Брисел? Три пати. Што се случува? Што има бе стварно по светот? Што прават на плоштади, да речеме? Не, ништо, собираат исто тамо нешто плоштади, ау, петарди. Има свирки, такви работи? Не, не, нема нешто тој тип на као. Не прават? Не. Не им се собираат, фрлаат. Не бе, не, не ги вика само у Белгија? Не, изгледа Здравко Чолиќ оваа година. А, така, така. Не, не, мислам. А последен пат кога си бил? Последен пат 98, мислам. Е, па не знаеш за тоа. 99-та чекав. Иначе Црвена јабука свири годинава, ама не знаеш. Гледаш, си отишол надвор, надвор од тие работи. Столе, многу добро пееш, Александар Митевски, јас знам лично, еве, не знам колку другите знаат, може те виделе по клубови. пееш, од време на време се качуваш на сцена, така? Да, да. Кај пријатели. Да, да. Кај кој највеќе си се качила? Кај Бени? Најмногу мислам сепак со Ван Гог. Со Ван Гог? Да. Мислиш со Дејов? Пошто ако се качуваш со Ван Гог, авал дека тие Ван Гог со Дејов. Еј. Грешка што Да, не, и у Мамас. У Мамас и у Ван Гог со Дејов. Најмногу, па тука се негде блиску и Бени Шакири. Александар Митевски, што ми има кажано? Столе, случајно му кажам, одиме со Столе да се видиме едно друго. Со кој бе Столе? Столе, Столе од МТВ, Столе Трпчевски. Што вика колегата? Вика, колега, да, новинарство, вика, имам учено заедно. И вика, минимум му имам кажано 15 пати. Дојди у студио да снимиме нешто. Дојди у студио да снимиме нешто. Дојди да снимиме нешто. За мене, мене Каро ми има пофалено некаде. Не. А? Не. Со Митевски студиравме заедно новинарство и он тогаш имаше свирки на времето и улетуев со нив. Си свиравме, си пеевме. А зошто не си отишол да снимиш нешто? Не знам. Еве сега прилика. Има прилика сега. Еве, а репортерс ни се случи. Так, так, так. Шо е сега група? Свириме ние тројца? Не, ние тројца свириме многу. Свириме. Ја ти кажам, Илио. Ние тројца свириме и плюс уште Миле Бошњаковски и Мра. Да. Што се и Дракче Антоновски сега као приклучен, што се понепознати од групата, може така да кажам. На пробно е, на пробно е. Они се по Не бе, не, да, не, сега имаме, регрутираме. Фаците сме тројцата, така, ние сме фаците. Оркестар ќе биде на крај. Така, оркестар ќе биде. Не, не, да, а муабетов шо ми е? Абе, Бозо, што направи, бе? Ти падна палицата? Е, па не е он ја, бе, ало. 500 денари минус. Абе, не е он ја, бе, Жаре. Да, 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 така, Поко, ова, она. Така, не, да ти докажам за репортерс, не знам да знаеш. Е, кажи. А, нели, зашо свириме, шо? Зашо свириме? Ја така мислам, не знам ако се слагате вие. Кажи бе, кажи бе. Не, репортерс е, сега, нели, снимаме, бе, да се пофалиме, имаме ќе изна CD ќе има. Кажи си, бе, Воко, кажи. Абе, CD ќе има, но CD-то репортерс ново компоновано. Иницира создавање на социјален фонд кој ќе им помага на новинарите, солидарен, кој ќе им помага на новинарите кои ќе бидат у, не дај Боже, разноразни, не дај Боже, не дај Боже што поише ситуации, да. Така, така, и колку може ќе помогнеме. Па тоа бе, па што топ, како па колку можеме. Нека излезе CD-то, нека го промовираме, нека се продава, ќе правиме. Абе, ви, со дела се прави. Не, озбилно те кажам, секој да, бе, пример треба, не, ова нема да ме свати некој со делава, не, не се шалиме, ајде. Стварно го Работите се мењаат кога правиш нешто. Значи, помалку сакам да кажам, муабети у кафана, си правиш. Сега може некој ќе сака, може некој нема да сака, ама ќе го купувате сите CD-то, мислам, би било стварно незгодно да не се купи. Е, парите се одат така, во фондот, да се разбереме. Да, да. Ја, нашата активност е волонтерска. Така, која ти е нај некоја нова година последна кај што си се откачил тинеџерски, така малце полесно, по На свирка? Не, не, нова година некоја вака поопуштена. Си имал некоја у скориве? Смеам све да ти кажам. Последниве десетина години си имал такво нешто? Се опуштам секоја нова. Сериозен си? Да, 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 стварно. Да? Да. Ја сакаш нова година, онака ти е кеф? Кеф е, да, да, да. Као вече? Да, да. А китиш по дома? Китам келката, све, Дедо Мраз, сите работи обезбедени. Озбилен си? Да, да, да. Ви, си се правил за керкеве некогаш Дедо Мраз, таква работа? Не, не. Ама уште им правам причи дека постои. Ја бора више ми е така, така. Отиде она. Да, више, ај, као не зезај. Да. Уште каја можам да лажам, веројатно уште оваа нова година. Добро, добро, добро. Врви, да врви. Кога сме уште кај Дедо Мраз и јас сум овако Поклони нешто. Во емисија, така да еве, е, браво. За тебе три керки, три чајчи. Да, да, да. За тебе јамарниц посебно ќе ви дам. Да. Керка, музика нешто сака вака, ја Јана, не, не, баш ми е криво да ти кажам право и сега се обидувам некако да однесам у МТ во тие драмските студија, во образовните програми, малку доста и телевизија, ама некако. А има ли кај да ја носиш? Има ли такви? Има, има, ама не сака нешто, не ми пројавува желба. Уште е дете и има некој отпорче. Сака да си гледа телевизија, убави работи, ама не ќе да нос. А сте работеле за Нова година некогаш? Ама онака баш работење, дока е 10 сат навечер, нешто така. Мислам, да, мислам дека сум работел, да. Мислам дека имам, да. Ја не сум работел, бога ми. Имам пукано некој дежурство, ама не. Ама годинава ќе работам. Е, стар сум, стварно. Што годинава да ја читаш вести на Нова година? Па ништо чудно, да. Сериозно? Да. Ајде. На полно ли да имаш? Не, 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 не. Втор дневник и толку. После ќе си иде прослава. Така? После ќе пее Столе негде. После гарант ќе пееш негде. Знаеш со кој? Со Ван Гог ќе пееш. Ван Гог. Не, тоа бе лапсус. Лапсус. Знаеш, нели си идовме у Ван Гог. После секоја свирка си одевме, си свиравме, си правевме. Нормално, нормално. И тоа е. Ја со Сезан кога ќе се разлупам. Така? Да. Ај, ај, ај. Тоа. Шо ќе им порачате еден по еден на гледачите за Нова година? Среќна нова 2014, што убаво нека ви биде. Тоа е. Столе, шо би сакал ти у нова? У нова година? Најискрено шо би сакал, ана? О, Жаре, па се, што за не текно, едно лото да акне, така. Да би да пукне едно лото? Да, да си играм. Мир, љубов и среќа на целиот свет. Ја не викам. Гула би гула. Не, Столе сака мир, љубов, среќа и седмица. Да. Ако може. Здравје, тука нема дилема. Е, сега сум 16.000 што ме боли грло, па се нервирам. И штета не можеме да осетиме колку ти уствари добар пееш. А ти не може, стварно со Ван Гог свирал? Со тој бенд кој биле па ти па сто. А, да. Ај сега да не го отвараме одново. Да. Џуле кога бил голем. Кажи. Кажи си бе, па ти со. Пеем, што да правам, пеем, ај. Ќе се отстрамам. Од Столе, Ван Гог, Борјан, поздрав, им посакуваме се најубаво, вие останете со нас, продолжуваме ние. Јас сум Давид. Овде сум да ги пробам сите можни комбинации со млеко и да кажам дали и колку се добри. Денеска пробувам јогурт и млеко. Не, ова ни јалачки, него пробувам. Не ви давам оценка. Нула лачки! Тоа е мојата оценка. Вечерва напиете се чаша млеко за добар сон, а утре, за да ги добиете сите витамини, протеини и минерали што ви требаат за напорниот ден. Со оваа екипа, мене ми се многу потребни. Заблуда и смеа, земи торта, седи мирен. Збори за радост, а јас ти се смеам. Компромис совршен. Ме знае, светски сум растен. Класа дете намеклувам. Предвидувам време, зборувам на празно. Зарем е важно? Ново време, пишувај со мисла, дај разлуги смисла. Кога се немо, барем пушти глас за нас, за нас. Ново време, пишувај со мисла, дај разлуги смисла. Кога се немо, барем пушти глас за нас, за нас. Ова е крајот на оваа емисија, новогодишна епизода од Еден на еден, и ви благодариме навистина за тоа што не гледавте. Цела оваа година ќе се гледаме од јануари пак, а сега ние во екипата, еве ја екипата на Еден на еден, ќе одредиме кој ќе добие 13-та плата. Имаме слики од сите нас на она пикадо онде. Бетмен велит ќе има таа чест да види, да биде тој што ќе фрли една стрелка и да видиме кој ќе земе 13-та плата. Ајде, од сите има слики, фере, никој не ја добива. Добро, ајде, ајде, уште еднаш. Втора шанса. Јас ја добивам 13-та плата! Среќна Нова година! O'er the fields we go, laughing all. Термин во куќа. Ламбе Алабаковски. Ако се свртиш кога поминуваш со точако. Така, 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 така. Сите девојки на светот само ти ме инспирира, зашто изгледаш опасно со точакот. Значи стварно ми е супер кога тебе ќе те видам, зашто возиш опасно со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. И пробувам да те викнам, ама од тебе имам само траги од гумите на точакот. Нека ми се исти, ама ти многу ми значиш, зашто ми го поминуваш сето чакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката сето чакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката сето чакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката сето чакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката сето чакот. Ајде, Паја! Јас сум Жаре и сум различен од сите други шизици што скокаат по ТВ. На телевизија. Овој бенд е со луѓето од Пеперми во него, па затоа ова е најдобрата емисија. Најдобра е, да. Еднаш неделно на Алфа и ќе нема проблем. Ова е еден на еден на крај на вашиот ден. На, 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 на.